Жителите од Пехчево и Берово утринава почувствуваа нов земјотрес со 3,1 степен по Рихтер. Земјотресот се случил во 8 часот и 46 минути со епицентар кој припаѓа на епицентралното подрачје Делчево и Берово. Телеметриската сеизмолошка мрежа на Република Северна Македонија на сеизмолошките станици инсталирани ширум нашата држава, утрово 26 јули 2024 година регистрираше земјотрес, чиј епицентар припаѓа на епицентралното подрачје Делчево Берово, 123 километри југоисточно од Скопје. Земјотресот се случи во 8 часот и 46 минути со Рихтерова локала 3,1 степен. Според досегашните податоци со кои располага обсерваторијата, земјотресот е почувствуван од жителите на градовите Пехчево, Берово и околината со интензитет од 3 до 4 степени според Европската макросеизмичка скала. Инаку во текот на вчерашниот ден се регистрирани два земјотреси со епицентар кој припаѓа на епицентралното подрачје Делчево и Берово. Првиот земјотрес се случил во 18 часот и 28 минути и со измерена Рихтерова 3,6 степени, а вториот земјотрес во 18 часот и 30 минути со локална Рихтерова 2,9 степени.